На само неколку часа пред официјалниот почеток на третиот интернационален гастрономски натпревар Гастромак Македонија 2018, сакам да го изразам моето големо задоволство што Струмица по втор пат, едно по друго, е град домаќин на оваа реномирана манифестација. Тоа, се разбира, не може да биде случајно, туку е резултат на минатогодишното убаво гостопримство за светските мајстори на кулинарскиот занает и на целокупната поддршка што Струмица и Струмичани им ја дадоа на организаторите на Гастромак. Претставува голем предизвик и одговорност да се биде повторно домаќин на неколку стотини гости од триесетина земји од целиот свет, и јас сум убеден дека хотелот Вила Парк и општина Струмица повторно ќе го положат испитот на добри домаќини. Можноста да се спојат светските вкусови со вкусот на нашето поднебје и различните култури со културата на нашето живеење, како и запознавањето на гостите со убавините на Струмица и Македонија, е за секакво поздравување, па поради сето ова, општина Струмица и годинава е финансиски и морален поддржувач на овој интернационален гастрономски натпревар. Со надеж дека Гастромак Македонија 2018 ќе биде поуспешен од своето минатогодишно издание, ги повикувам сите сограѓани од денес па до 11 октомври да уживаат во содржините на оваа манифестација и во специјалитетите на големите светски кулинари.